Несовесни ставија рака на новото игралиште во Штипска автокоманда. Синоќа таму е искршен дел од урбаната опрема ставена пред не повеќе од една година. Летниковецот е уништен, скоро половина даски се искршени. Инаку овој летниковец спортистите и рекреативците го користат за пауза, значи за одмор. Значи станува збор и за кошот кој што е веќе уништен и веќе го нема. Значи едната табла е празна. На некои наши несовесни граѓани ова им смета, им смета спортот и еве што направиле, вашата камера убаво регистрира се што е направено. Игралиштето беше единственото место каде што помладокот на Брегалница ги одржуваше своите тренинзи. Ние доаѓаме тука, одржаваме редовни тренинзи. Овој вандализам, еве сега тука гледаме скршени клупи, така да и многу земја, песок се фрла внатре во теренот. Така да треба малку таа совест кај граѓаните да се подигне. Освен за младите, овој простор овде беше место за релаксација и за постарите. Дојдеме со внуците да се поиграт, убаво е направено, чисто се. Затоа ги доведеме децата тука, ама некои не им е тоа убаво и тоа го оштетуваат. Што е убаво направено, треба сите да се грижиме за тоа. Игралиштето во употреба беше пуштено пред околу една година. Мултифункционално е и е со најдобар изглед во градот.